Кипар од 1 јануари ја презема палката за претседавање со Европската унија. Мотото е автономна унија отворена кон светот, проширувањето меѓу приоритетите. По 14 години Кипар го презема ротирачкото претседателство со унијата, а во програмата од 52 страници претставени се петте приоритети или така наречени столбови. Автономија преку безбедност, одбрамбена подготвеност, автономија преку конкурентност, потоа отвореност кон светот. Автономна унија на вредности што не остава никого зад себе и долгорочен буџет за автономна унија. Во рамките на третиот приоритет стои и проширувањето на Европската унија. Проширувањето е за комплетирање на визијата, онаа што обединува Европа и го проширува просторот на мир, демократија, безбедност и стабилност. Проширувањето се покажа како една од најтрансформативните алатки на ЕУ, вклучително и во рамките на земјите кандидатки, одразувајќи ја нивната подготвеност за реформи и решавање на долгогодишните проблеми со своите соседи врз основа на европското право, вредности и принципи. Проширувањето во суштина претставува стратешка инвестиција во иднината на Европа. Потребна е Европа без поделби, порача кипарскиот претседател Христо Дулис. Пред неколку денови, кога ги претстави логото и мотото на Кипар, изјави дека времето никого не чека и дека одолговлекувањето не е опција. Προσπάθειας από την Ουκρανία έως την Μολδαβία, από τα Δυτικά Βαλκάνια. Бидејќи автономијата не значи интровертност, во оваа рамка, проширувањето е во срцето на овој потфат, од Украина до Молдавија, од Западен Балкан до Турција. Проширувањето е најмоќна геополитичка алатка на Европската унија. Како кипарско претседателство, затоа решително ќе промовираме кредибилна агенда за проширување со цел постигнување конкретни, опипливи резултати, секогаш предмет на условеност што се применува за прашања поврзани со проширувањето. Христодулис порача и дека Европската унија која е отворена кон светот е исто така унија која е способна брзо и ефикасно да реагира на кризни ситуации. Кипар ќе преседава со Европската унија 6 месеци, а на крајот на јуни ротирачкото претседателство ќе го преземе Ирска.